Окей, Евене, назад токму во ова студија да продолжиме да си разговараме со Владко Стефановски. Зборуваме за тоа што се случувало во неговата 40-годишна кариера. Зборуваме за Леписол. Се враќаме назад низ годините. Кога веќе ги спомнав Леписол и некако да заокружиме полека со тој муабет. Кој е најголемиот успех на Леписол? Дали можеби може да се издвои патот, првиот пат во Лондон? Или можеби снимањето на лайф албумот во Нью Йорк? Тоа беа интересни хайлайти од таа кариера. Да, првото одење во Лондон беше многу возбудливо. Сепак, отидовме во центарот на светскиот рок-н-рол и имавме многу добар концерт. Тоа беше во оние немирни години за Балканот. Тоа беа некој почетокот на 90-тите години, кога без неја разни војни низ Балканот. И многу возбуда имаше на тој наш концерт во Лондон и беше преполно. Беше преполно. Ние свиревме во Хамерсмит двораната, во една Риверсайд Студиос се викаше таа дворана кај што свиревме. И беше навистина многу, многу возбудливо. После тоа, после десетина години, во Нью Йорк снимањето на албумот исто така беше тоа наше искуство. Тоа беше 91 година, неколку настапи во легендарниот култниот клуб CBGB. Задржи се на CBGB, да им објасниме на гледачите, они кои што има еден филм сега на HBO, може да го гледат. CBGB е култен њујоршки клуб, каде што настана њујоршката New Wave или панк сцена, каде што настапуваа Блонди, Talking Heads, Рамонси, Television, многу значајни групи од тоа време. Така што тоа беше... И Леписол. Па и Леписол, мислам, може би не бевме панк и New Wave група, ама... Со големо задоволство свиревме во тој клуб и го снимивме документарно тој настан, од кој што произлезе албумот Live in New York. Па тоа беа се, морам да признаме, сето тоа беше еден страгал, една борба. Знаеш, не ни беше баш црвениот тепих распослан за ние да стигнеме на голема врата во Нью Йорк и да бидеме звезди. Тоа беше прилично тешки времења беа тие. Мислам, неизвестно беше на просторот на Југославија, што ќе се случува. Значи, неколку пати одевме за Америка, мислам, тие CBGB настапи беа многу возбудливи. Зборувавме, извини, за успесите, а кое е нешто најлошо што му се случило на Леписол? Дали тоа е распадот 90-те? Знаеш како, најтешките работи беа тие персонални промени, тие одења и враќања на членови. Првиот шок беше непосредно после големиот успех на Леписол, прв, еден, два и три, после третиот албум, Коки Димушевски реши дека сака да го напушти бендот. Од него само познати причини, он си отиде, па ајде, сега ќе продолжуваме. Просуетите беа во прашање, бидејќи сите секој одделно бевте, нели, значите нешто не во... Не сакам, секој си има свои причини, свој начин и своја потреба и да се... приклони кон една група, да ја напушти групата. Ја не можам никога да обвинам. Тоа се се нивни избори, нивни одлуки. Меѓутоа, тешко ни паѓаа тие персонални промени. Затоа што веќе публиката не доживуваше како едно парче. Како бенд од гранит направен. И сега одеднаш, аха, овој си отиде, па овој дојде, па овој замена, па овој... Па си отиде Гаро, па барај замена, па Гаро сакаше да се врати, па се врати, па... Тоа се турбуленци многу страшни за еден бенд. Така. Поготово ако вежбаш секој ден, ако имаш албуми, ако имаш фанови, ако имаш закажани концерти, тоа се страшни турбуленци. Така. Ама, што да правиме? Оно што е интересен податок и смешен, 95-та распадот на Леписол, се случил во Солун. Па да. Во Грчка. Се е некако врзано со таа Грчка. Па добро, мислам, беше... Тој е стварно тежок настап во Милос, во Солун. Веќе, као никој со никого да не разговараше. Знаеш, иде една музика тешка. Мислам, да. Дури мислам дека некаде имаме снимак од тој настап. Сакам. И уште еден момент на кој што сакам да те подсетам и сакам да го продискутираме, може би не го знаат, е околу тужењето со Горан Брегович. Поточно, ќе ги пуштиме двете снимки, ќе ги споредиме, да ги споредат и нашите гледачи, па ќе ми одговориш, се надам не си одговарал многу на тоа прашање, дали... Сум одговарал, ама не тука. Дали имало тужба, каква тужба и така натаму и реакцији за сето тоа. Значи, прво ја пуштаме од Леписол снимката, така? Ајде да видиме. Одна
батата «Учи ме, майко, карай ме» на Лепи Сол. И сега да ја преслушаме и дзирнеме другата. Преговиќ ја поземи «Учи ме, майко, карай ме» за Arizona Dream. Али, ако ја сакаш приказната... Приказната со «Учи ме, майко, карай ме». Ева. «Учи ме, майко, карай ме» за мене е една од хайлайтите на Лепи Сол. Тоа е една од најдобрите нумери било кога направени. Така. Навистина звучи многу моќно. Од едно парче, во еден здив, со голема енергија, одсвирено парче. Тоа му се допадна и на Кустурица, и на Брегович. И знам дека Кустурица, снимајќи го филмот Arizona Dream во Америка, мислам дека му давал назнаки на Брегович, дека сака музика слична на таа. И мислам дека Брегович, тој мотивот главен, го има земено и го има употребено во таа музика. Е, сега, јас кога бев на премиерата на тој филм во Скопје, силно се вознемирив кога го гледав филмот. Си викам, ова не ми се допаѓа, ова ми личи на, не можам да кажам, моја музика, а на наша музика. Да. И подоцна се сретнав со Брегович кога он беше тука и на таа тема долго дискутиравме. На суд не се дадовме, јас не, нити ние го тужевме него. Туку имавме еден долг разговор во Галија. И долго дискутиравме, многу долго. И утрената тој дојде кај мене и рече, окей, ќе го делиме авторството за... Што мислам дека е коректно. И го поделивме авторството од таа нумера. Така што во прво време стигнаа некои фини тантиеми на таа тема. Како проаѓа? Ето, тие тантиеми се ситнат, тие авторски права се ситнат. Меѓутоа, беше важна морална победа да се извојува некако. Иако ја и Горан Брегович сме добри пријатели, ја не сакам ништо лошо за него да зборувам, нити да го оговарам, нити да се жалам. Јас тоа се почувствував малку повреден на таа тема. Меѓутоа, ние низ разговор, долг пријателски разговор, ја избистривме таа работа. Добро. Ајде сега да избистриме што ќе се случува на 28. Да, на 21. Партија, 21 март ги чекам гостите од Словенија, Васко Атанасовски, еден феноменален саксофонист, и ги чекам гудачите, камерниот гудачки оркестр од Словенечката филхармонија да дојдат во Скопје и да одржиме еден концерт за паметење. Идејата беше да биде во универзална сала и така е закажа концертот. Меѓутоа, до мене како бомба дојде веста дека од универзална паднале некои панели, дека се случила некоја хаварија поради невремето, и универзална ги откажува сите настапи и настани кои се планирани таму. После тешки часови ресерч, барање алтернатива, ја најдовме слободна салата на домот на Арама, каде што обично филхармонијата држи концерт. И најверојатно дека ќе одржиме два концерта, затоа што штета е, мислам, само 500 луѓе да го видат тој концерт. Да. Верувам дека има публика за два или три концерти. Извините, верувам дека два концерти ќе одржиме истата вечер. Верувам дека и ќе се снима. Тоа ќе се најави од утре, не знам дали ќе се снима. Затоа што беше планирано универзална сала да се снима. Ама АРМ е помал простор и не би сакал публиката да гледа кранови, фарови, камери и така натаму. Ќе видиме, се уште не знам ништо, имаме уште недела дена за размислување и за планирање. Во секој случај, еве ја кажувам новата локација, дом на АРМ во на 21 вечерта. Ако има два концерти, ќе ги најавиме тајмингот на вториот концерт. Ете, тоа е правило. Ако има интерес за трет, четврти, така натаму? Мораат луѓето да се вратат, они се дојдени само на една вечер во Скопје. Тоа е сепак филхармонија, они имаат проби и концерти секој ден во Љубљана, така што не можам баш да ги држам во Скопје подолго отколку што можат да останат. Што после овие концерти во Скопје? После овие концерти ми следуваат неколку концерти низ регионот, а во мај месец имам доста возбудливи патувања. Едното во Австрија, во Виена имам концерт. Имам три концерти во Скандинавија, во Шведска, Малме, Гетеборг и Стокхолм. Верувам дека ќе биде возбудливо. И продолжуваш работа. А кога сме веќе кај работата? Најавуваше Best Of албум? Да, верувам дека до мај месец ќе успеам да го спакувам
и да го објавам. Така? Мене ми е... Не знаев дека толку ќе биде тешко да одберам нумери за тој Best Of. Тргнав, наполнив компјутер со едно 20 на нумери и почнав да се чешам, да викам, чекай се, ова, дали ова или ова. Иди на варијанта MP3. Не ми е лесно. Не ми е, а иди да на ставам, варијанта 300 да ставам, 30, е, да, 50. Да, да, малку ми е, изборот ми е, малку ми е тешко да одберам. Так, так. Што да влезе, што да не влезе. И од оно што исто така имаш најавувано и ги интересира твоите фанови, автобиографијата, ќе почна, почнеш. Но, ја морам да напишам книга, стварно, за да не ги заборавам сите овие анекдоти за кои пред малку зборувавме. Так. Морам да ги средам тие фајлови во главата и да почнам да се присетјам на некои интересни моменти од животот и од кариерата. Верувам, верувам дека ќе напишам добра книга. Така. За чудо, многу стануваат популярни тие книги на автобиографии. Така, така. Ја лично прочитав многу. Од Кејт Ричард, од Ерик Клептон, од Стинг, од Джони Митчел. Сега читам за Лед Цепелин, имам книга за Мик Джегер, имам книга за Ричард Бренсон. Мислам, прочитани. Кејт Ричард има феноменална книга. Так. И продадена во повеќе од милион примероци. Да не веруваш. Браво. Така што, фино е да стокнуваме една книга, пошто у животот сум изградил куќа, сум засадил дрво, сум одгледал деца. Сите оние работи кои еден човек мора за еден живот да ги направи, сум ги направил, книга не сум напишал. Ето. Ке мора да седна. Ке мора и да ја промовираме како што треба. Владко, посакувам убав концерт, се разбира успешно и понатаму кариера, уште многу години успеси, да се гледаме само за овој работ. И покану уште на 21-ви, така, Дом на Арам. Да, 21-ви, Дом на Арам, концерт со моите драги пријатели од Словенија. Така. Благодарам уште еднаш. Океј, благодарам.